а сега новиот спикер на А1 телевизија. Почитувани гледачи, добро вечер. Вие гледате А1 телевизија. Имаме новиот натпреварувач што треба да се представи во рок од 5 минути, но пред да се представи кандидатот, ќе кажам два збора, два-три збора за него, значи. Антонио Трпеновски е човек што успева и што гради кариера во успехот на водителството, манекенството, кариерата на актерството и се разбира и Македонскиот идол. Не го знаете? Го знаеме. Не да знаат. Како може да не го знаеме? Не знам. Не го знаете. Слушај сега. Пеење, водителство, манекенство, шо? Кај се наоѓаш највише? Секаде. Не може секаде. Едно. Епа, Ненад, тешко е да се избере кога си мултиталентиран. Подразмисли, гледачи, ЕПП. Како песна ангелска, душа што ти милува, како игра ѓаволска, што те станува, па те ранува. Каква ли си магија, пожар направи, што не згаснува, на старовинова не се мириса. Чака, чака, чака. Се постаро ти си уште далечна, но срцево е мое безбројно. Се дур те имам тебе во него, кај да бидам ќе те чуват моите бакнежи, таму кај што си, ќе те милува каде и да си. Хеј, Антонио! Имаш едно големо да од срце. Од мене имаш едно големо да. И моето да, пријателе. Feel good, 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 good. I feel good. So nice, so nice. I got you. Абе, така се тоа прави, бе. Колку да? Да, три. Абе, ти не си нормален, бе. Го освои нашето жири со сценските движења или со пеењето. Сигурни сте дека баш сега сакате да тркнете до куина? Play that funky music, white boy. Lay down the boogie and play that funky music till you die. И моето да, пријателе. Книда, кај ќе веслаше море по Охридското езеро. Благо оном ко те има, ко те љуби, док ја лутам ноќима. Са твоег извора моја се душа напила. Еј, опрости ми што те волим, Бог ме казнио. Ех, кога би можел да го Имав само чувство на некое самодопадие или да ми се допаднеш. Oh, loving a stranger, I looked around, what did I see?